Фенг Шуй е древна кинеска вештина стара повеќе од 6000 години. Тоа е вештина која се однесува на уредување на просторот во кој живееме, работиме, во кој човекот поминува подолг период од денот. Поконкретно, тоа е вештина за пронаоѓање на локации кои ги содржат двата збора на оваа дисциплина – ветер и вода, т.е. здивотна енергија која е лесна како ветер и проточна како вода. Ќе кажете, тоа е идеалната мешавина од природата. Значи, разбираме повторно и повторно дека се што е во природата е вистинито. Но, природата е нашиот патоказ за разбирање на подполноста, т.е. на балансот за кој живееме. Фенг Шуи, како што велат познавачите, може да влијае врз поволните енергии во животниот простор и одбивање на негативните, се со цел да се регулира животната енергија. Фенг Шуи, правилно применет, делува на среќата, напредокот, здравјето. Поставеноста на живеалиштето во однос на планината, реката, страните на светот, може да влијае врз членовите на домот. Ако постои склад во домот, ќе има хармонија во семејството, во нацијата и обратно, вели стара кинеска поговорка. Ова е комплексна уметност која вклучува многу дисциплини, од просторно планирање до психологија, базирана на кинеското сваќање за динамичниот тек на енергијата низ универзумот. Фенг Шуи објаснува како средината во која живеат луѓето влијае на нивните животи. Тоа е начин на живот со свесна поврзаност на нашата надворешна околина со нашиот внатрешен свет. Недостатокот на баланс е причина за многу физички, ментални, емоционални и духовни отклонувања. Фенг Шуи предлага начини како да се поврземе и да го вратиме балансот, нашето здравје и нашата добра среќа. Нашата животна средина ја рефлектира нашата енергија. Како што ја менуваме нашата енергија и нашиот личен пристап кон Вселената, така таа ни носи поинакви, подобрени искуства. Со правилна употреба на уметноста на Фенг Шуи, можеме да бидеме сигурни дека нашата животна сила на кинески чи ќе тече лесно низ нашите домови, ќе ни помага да се развиваме како телесни и духовни битија, да останеме телесно и ментално здрави и да имаме хармоничен живот.